промени на челниците во Охридската полиција. Речи се сите раководители, началници и командири се сменети од своите позиции, како што стои во сообщението на Министерството за внатрешни работи. Денес, заради потребите на МВР, направени се повеќе измени на раководните позиции во секторот за внатрешни работи Охрид. На местото на досегашниот началник на СВР Охрид Зоран Сарафиловски, времено именуван Оливер Евтимов, досегашен виш советник во СВР Струмица при секторот за внатрешна контрола и професионални стандарди. Горан Чонакески, досегашен советник за јавен ред и мир и превенција при Бирото за јавна безбедност, времено е распореден на работното место началник на Одделението за полиција при СВР Охрид, на местото од досегашниот началник на ова организациона единица Велко Спростанов. Сменете и началникот во Одделението за криминалистичка полиција, Аце Велјановски. На негово место именуван е Игор Смилески, досегашен главен инспектор, раководител во Одсекот за недозволена трговија со дрога и оружје во Одделението на крим полиција при СВР Охрид. Именувани се и нови раководители на Одсеците за економски криминал, за обшт криминал и за недозволена трговија со дрога и оружје. За нов командир на полициската станица за безбедност во патниот сообраќај е именуван досегашниот помошник командир Рубинчо Джаверовски. МВР засега не ги соопштува причините за ненадејните промени во врвот во Охридската полиција. Во соопштението стои дека се направени промени и во други раководни позиции при повеќе организациони единици во рамките на секторот за внатрешни работи Охрид.